Македонија е мало парче на земјината топка, но гигантска со историското, културното и суметничкото наследство. Моќните цивилизации оставиле на овој простор неизбришливи траги, знанија што се вишат кон небото, градби што сраснале со македонската почва, блескави звезди од Гутенберговата галаксија. Кога сето богатство, наплотна убавина, човечка мудрост и духовна возвишеност би се опишало лаконски, би рекле само едно. Ова е раскошна книга на творечкиот самопрегор на една земја, на незиниот народ, ова е македонска енциклопедија. Историјата на сакралната уметност на Македонија е историја на човечката култура. Уште од праисторијата, во мугрите на цивилизацијата, древниот жител се соочил со загадката како да се обликува невидливото и неискажливото, како да се изрази исконскиот стремеж за творење. Идејата била отелотворена во своевидното ремек дело Божицата на Сепостоечкото, Големата Мајка, моделина на речиси пред 7 милениуми. Подоцна кога високите антички култури пуштиле длабоки корени на македонска почва, бројни божества и дивинизирани ликови биле предмет на уметнички дела. Тракискиот конјаник, заветен релјеф од римско време, ја обвиен со светечки ореол. Ист божествен атрибут и се припишува и на прекрасната до совршенство во артизмот доведена представа на загадливото со идентитетот античко божество. Сепак во семејството светни слики од Македонија, челно место и припаѓа на иконата, уметничка перфекција и објект на богопочит. Целокупниот иконописен опус на денешна Македонија образува повеќе од 20.000 дела. Мал број од нив, но примени су исклучително ликовно-естетски вредности, се наоѓаат во уредени галерии. Новоселската во Штипско Новосело е вистинска животна средина за иконите. Неодамна во комплексот на Охридскиот храм Света Богородица Перивлекта беше построена галерија за прочуената охридска колекција. Денес на постојаната поставка во Музејот на Македонија во Скопје е уреден изложбен простор кој представува Трета национална галерија икони. Иконата «Крупен бисер во нашата уметничка ризница» добил особен третман во модерната наука. Ниту еден светски научник не може да ги заобиколи ремек делата од Македонија, колекција што се вбројува меѓу неколкуте светски најзначајни.
да ги споменем имињата на иконолозите Курт Вајцман и Манолис Хадзидакис, на прочуениот француски истражувач Андре Грабар. Нашата икона им го привлекла вниманието и на угледните медиевисти Дейвид Телбот Райс и Макс Пол Фуше. Денес сме далеко од првите пионерски чекори од домашните научници во широко вреднување на македонскиот иконопис. Испишани се повеќе книги и десетици стручни прилози од Петар Милковиќ Пепек, Коста Балабанов, Светан Грозданов, Антонија Николовски. На самиот почеток на 20-тиот век, рускиот учен Кондаков, след патешествијата низ Македонија, публикувал извесен број охридски икони. Овој откривач, Колумбо за светот на македонскиот иконопис, укажал на уште една уметничка ризница на лулката на словенската култура, дотогаш непозната за науката, иконите. По Втората светска војна, Македонија се покажа како неисцрпен златен рудник за трагачите по иконописни креации. Откако беа извлечени од пазувите на грижливите чувари, манастирите и црквите, кревкиот организам на иконите го ревитализира вешти конзерваторски раце. Дори тогаш, по преземените мерки на чистење и заштита, со примена на модерна научно-технолошка постапка, иконите наново го започнаа својот некогашен живот на раскошен блесок и восхитувачка убавина. Каде се почетоците на иконописната уметност во Македонија? Кои чинители пресудно влијаеле врз нејзиниот настанок? Кон средината на првиот век, апостолот Павел го посеал семето на христијанството на Балканот во римската провинција Македонија. Движејќи се по Вија Игнација, оставал зад себе христијански комуни во маркантните антички центри како Филипи, Солун, Бероје и можеби продолжувајќи на запад кон Дирахион, преку Хераклеја и Лихнит, во уште некои места на античка Македонија. Земјата мошне рано била христијанизирана, зашто сведочат бројни остатоци од ранохристијански градби, по правило раскошно украсени со мозаици, фрески и со архитектонска пластика. Посочиме еден пример. Мозаичните композиции од Хераклеја се меѓу најубавите и иконографски особено интересни, што ни дозволува да предпоставиме дека во тоа време во Македонија буел разновиден уметнички живот. Дел од него сигурно била креацијата на икони. Историјата на иконата од Македонија започнува со настанокот на веничката колекција теракотни икони. Второто бележито и со златни букви испишано поглавје во историјата на иконата од Македонија настанало значително подоцна, след завршениот процес на покрстување на Словените. Тука, на овој немирен балкански простор, непрекинато се валкале бранови на силни културни текови во книжевноста, религијата, политиката,
и во уметноста. Ремегделата на уметноста означуваат антологиски примери според историската важност и ликовно-естетските дострели во светски рамки. Разновидна е македонската уметничка ризница од средновековието. Неа ја сочинуваат велелепни градби, чуда на градителскиот занес, како свети Јован Канео на Охридските брегови. Потем, тука се со љубов краснописаните книги од најстарата и најбогата библиотека на словенскиот свет, како и мошне познати камени споменици. Во бисерите на средновековното градителство, Охридскиот манастир Свети Наум, се чува вешто длабена резба. Некој наш мајстор копаничар испишал на свој виден начин симфонија во дрво. Овде настанало ненадминатото дело во сиот православен свет, портретот на Свети Климент. На исто рамниште се и раскошно живописаните ѕидни површини на црквите. Некои од нив се вистински галерии на времето, како што е Охридскиот храм Света Богородица Перивлепта. Сепак круна на сето импозантно средновековно уметничко наследство е иконата, предмет на вешти мајсторски раце. Таа е објект на врвна, грижлива уметничка креација од оцната антика, пречиси до наши дни. Ниту еден материјал погоден за обликување не е заобиколен. Иконата била моделирана во камен, обликувана од глина, сложувана од скапоцени камчиња во мозаик, длабена во дрво, сликана од некој учен зограф врз дрвена плоштина,
ili minuciozno, bod po bod vezana. Studiozno i so pijetet raboteni, odredeni ikoni ukraseni se so skapoceni opkovi. Zlatniti i srebreni opkovi se sami za sebe umetničko delo i tematska celina. Na kompozicijata blagoveštenije, dvodelna ikona so Arhangel Gavril i Sveta Bogorodica, nepoznat majstor nanižal prekrasni likovi na sveti akter i stilizirani vitici. S divot sopira pred impresivniji od prorok Samoil. Ušte tri ikoni od ohridskata kolekcija dekorirani se so bogati opkovi. Bogorodica Patevoditelka, Bogorodica Duše Spasitelka, Hristos duše spasitel. Scenite od životot i čudata Nisos Hristos, apostoliti i evangelistite, floralnate i geometrijska dekoracija i starozavetnite proroci so silen izraz na liceto i so boženstvena strogost, odavaat vrvni majstori na vremeto koje vo pogled na talentot ne zaostanuvaat v odnos na ikonopiscite. Иконата и резбата го образуваат средишното уметничко дело на секоја православна црква – иконостасот. Еве еден блескав пример од храмот Богородичино Успение во Штипско Новосело. Во црквата се виши монументален според димензиите иконостас. Копаничарско дело на Никола Дамјанов, брат на градителот на храмот. Резбата обилува со мотивско разнообразие. Ангели, херувими, серафими, библиски композиции, геометриски шари и флорални елементи. На царските двери се благовештението и светителите, иконописани од раката на Димитар Андонов Папрадишки. Меѓутоа, вистинската галерија од икони се наоѓа на иконостасот. Во четири реда, според восстановени канони, поставени се 85 икони, дело на зографот Зафир од македонски Самоков. Колоритот и студиозната композиција на монументалните престолни икони и солидната изведба на празничните и иконите со апостолите говорат за вонредно талентиран мајстор. Складноста на резбата и иконописот на новоселскиот иконостас е најдобар пример за осмислена и истенчена ликовна креација на македонскиот творец од минатото.
Иконата секогаш била во фокусот на уметничкиот самопрегор на нашите креатори. Зенитните иконописни дострели на Македонија биле достигнати во 13-тиот и во 14-тиот век, а своевидно повторени през преродбата, на што обстојно ќе се задржиме во нашата следна емисија.